Поради недозволено продавање и точење на алкохол на малолетници и затекнати малолетници после полноќ, кривична добија два познати локали во Штип. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе две кривични пријави од областа на економскиот криминал против правните и одговорните лица на угостителските објекти Кафе Бар Дома и дискотека Зајс за две кривични дела точење алкохолни пијалоци на малолетни лица по член 204 став 4 од Кривичниот законик на Република Македонија, кој произлегува од спроведената акциска контрола на угостителските објекти, спроведена на ден 23.4.2016 година, кога беа затекнати вкупно 13 малолетни лица послужени со алкохолни пијалоци, од кои седум во Кафе Бар Дома и шест во дискотека Ајс. Од Секторот за внатрешни работи велат дека ќе продолжат да се спроведуваат ваквите акции континуирано. Со кривична се здоби Ала, 61 година, од Берово, поради злоупотреба на службената положба. Тој како вработен референт за прием, дотур и превоз на дрвна маса од приватни шуми во јавното претпријатие Македонски шуми Малешево, Берово, во три наврати извршил жигосување и издал испратници за превоз на вкупно 20,10 метри кубни борова дрвна маса од парцела во село Двориште, Берово. Иако дрвната маса не потекнувала од наведената катастарска парцела, односно истата била исечена од друга парцела, со што овозможил на три лица да се стекнат со противправна имотна корист од вкупно 185.646 денари. Исто така за сторено дело кражба кривична и за ВД, 63 години, од Берово, пријавениот од шума сопственост на ДП од Берово на местноста викана Колачина со моторна пила противправно извршил пресекување на осум стебла црн бор кои не биле означени. Покрај пријавените, 56-годишна штипјанка ЛС пријавила дека на 25.5. оваа година, околу 24 часот од дома, во непознат правец се оддалечила нејзината 15-годишна ќерка. Се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето.